Четворица вработени во зоолошката градина во Скопје ќе бидат под здравствен надзор поради појавата на птичји грип. Директорката на Институтот за јавно здравје Марија Андоновска на пресконференција попладне во соопшти дека едно од тие лица во петокот имало температура и утре ќе биде тестирано. Пресконференцијата е следеше Михаела Димовска. Михаела, што значи мерката здравствен надзор и дали четворицата вработени ќе бидат во карантин? Тања, добар ден. Тоа значи дека овие четворица вработени во зоолошката градина во Скопје ќе бидат под постојан здравствен надзор во следните денови, како што посочи директорката на Институтот за јавно здравје Марија Андоновска. Тоа не значи дека тие ќе бидат во карантин или во изолација, но значи дека во следните две недели ќе бидат постојано следени од лекарите за тоа дали ќе пројават некакви симптоми. Како што посочи Марија Андоновска, еден од овие четворица вработени на 18 месецов пројавил симптоми, односно температура и диареја, но сепак тоа не значи дека тој е заразен со птичји грип, но сепак поради ризикот ќе биде тестиран веќе утре, поради што ќе биде известена и јавноста. Како што посочи директорката на Институтот за јавно здравје, била извршена епидемиолошка анкета на 15 вработени во зоолошката градина и овие податоци токму од тоа и произлегуваат, останува да се испита уште едно лице кое што не успеале да го контактираат и тоа ќе го направат во текот на денешниот ден. Во однос на посетителите, Андоновска кажа дека ризикот за зараза од птичјиот грип е навистина мала, бидејќи за да се зарази некој со оваа болест треба да има близок контакт со заразено лице. Да ја чуеме тука Андоновска. Епидемиолозите во текот на утрешниот ден ќе издадат решенија за 4 од овие лица, тоест 4 од овие лица ќе идат под здравствен надзор, секако ќе бидат следени и останатите, но под здравствен надзор официјално ќе бидат ставени само 4 лица од овие 15. Да бидам појасна што значи здравствен надзор. Здравствен надзор, согласно протоколите, не подразбира карантин и изолација, туку подразбира дека во текот на следните две недели овие 4 лица ќе бидат медицински следени дали ќе пројават било каков симптом кој што понатака би требало да се испитува дали се работи за птичји грип. Од овие 16 лица, тоест 15 лица на кои што е направена епидемиолошка анкета, епидемиолозите ме информира дека едно од тие лица на 18-ти имало некакви симптоми кои што траеле еден ден, а тоа е температура и диареја, и која траела еден ден, што не значи дека укажува на постоење на дека тоа лице има птичји грип. Ние секако тоа лице ќе биде тестирано, бидејќи препораките од страна на епидемиолозите и микробиолозите е по појавата на првите симптоми во рок од 5 дена да има тестирање на лицето, така да истото лице, без разлика дали се работи или не се работи за тоа, ќе биде истестирано во текот на утрешниот ден. Михаела, очекувано и денеска не запираат реакциите за случувањата во Скопската зоолошка градина, се огласија и невладините и дел од партиите кои се нивните ставови. Токму така, Тања, со куп реакции се јави и од невладините организации и од политичките партии во однос на хаосот кој што се случи вчера во Скопската зоолошка градина. Од Сдруженијето Анима Мунди излегува со остра реакција за усмртувањето на 35 птици и како и тие беа убивани, што можеше да се види и од видеоснимките кои што беа испратени од страна на зоолошката до јавноста. За случувањата во зоолошката пак од политичките партии ЛДП и ВМРО ДПМН побара одговорност од градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска. Да ги чуеме тука реакциите. Прашуваме, дали птичи грип фаќаат само небитни живи битија, небитни животни кои немаат економска вредност, гуски, патки, чавки, кокошки или фаќаат и орли, мршојади, арапапагали, птици кои се заштитени со закон, ретки видови птици пред истребување. Како тогаш тие во ова лудило спасиле жива глава или е во прашање страф од јавноста, домашна и странска, која како никогаш досега е во шок и ова најостро го осудува.
Не само тоа, страф од сериозна правна кривична одговорност во случај кога вака би ликвидирале со закон заштитени птици. Бараме ова лудило да запре, бараме комплетна транспарентност, документи на увид, имиња и презимиња, евиденција за тоа кој констатирал и докажал птиче грип и најстрога одговорност доколку се докаже дека не се во право. Данело Арсовски, заедно со коалицијата СДС Дуј и Левица, со кои ги тера сите матни сделки, се заинтересирани само за интриги и завлакно избегаа да бидат причинител за птичи грип и епидемија во целиот град. Арсовска, поддржан од СДС Дуј и Левица, само ги именуваше директорите на Скопската зоолошка градина, која е обележена Скопје и на цела Македонија. А единствено што требаше да направи е само да назначи професионалец. Но што направи таа? Скопската зоолошка градина ја претвори во еден хорор филм, каде за помалку од 3 години направи помор и таму починаа повеќе од 40 екзотични животни, установа во која пратат само инциденти. Така, уште да кажам дека пред малку до јавноста се огласија и од Агенцијата за храна и ветеринарство, од каде кажаа дека не се оправдани критиките кон Агенцијата, вела дека Агенцијата била постапила согласно протоколите за вакви случаи. Од АХВ излегоа и со критика дека иако детектирала угинато животно на 14 октомври, зоолошката градина Скопје не постапила по законски процедури како што се должни за секој сомнеш за заразна болест, односно да го пријава до надлежен ветеринар. Тања, ова биле за сега сите детали околу случајот со зоолошката градина и со појавата на птичји грип. Ти благодарам за сите информации.